Лидерот на Алијанса за албанците Зиедин Селја настојува заедно со председателските избори да се одржат и предвремени парламентарни. Тој во емисијата Клик Плус рече дека државата треба да оди на предвремени парламентарни избори поради многу причини, а една од нив е мешањето на политиката во судството. Како Алијанса за албанците неколку пати го повторивме нашиот став во врска со предвремените избори. Ова го направивме и по референдумот и по уставните измени. Го повторивме барањето дека треба да се оди на избори. Сега има и председателски избори. Бараме заедно со председателските да има и предвремени парламентарни. Бујар Османи од вели дека неговата партија ќе одлучи од како ќе оцени кој е вистинскиот пат. Меѓутоа вели дека поважен е евроатланскиот пат. Доколку опозицијата наметне ситуација во која што можните блокади на системот би биле потешки и со поголеми последици отколку предвремени парламентарни избори, ќе треба да се стави на вага што е по-лошо за државата. Меѓутоа, начелно, како адвокат, пак ќе кажам, на европската агенда во државата, сметам дека треба да има фокус на реформите, но партиските интереси се разбира дека се покажуваат интерес за избори. Инаку предвремени избори бара и ВМРО-ДПМНЕ, а се очекува до крајот на неделата СДСМ да донесе одлука по ова прашање.